Директорот за генерален развој во USA Македонија денес во Американското катче во Штип ја презентираше проектната програма. Низ презентација даде преглед на активностите во период од 25 години постоење на УСАИД. Во моментот во Република Македонија во тек се 27 проектни активности. Today, I'm going to be giving a presentation Мојата денешна презентација е наречена USAID Македонија, кои сме ние и што работиме овде во Македонија, и ќе пружам еден преглед на сите тие, како што веќе споменав, преглед на сите тие настани кои што се случувале и сите проекти кои што се поддржани од USAID. USAID постои во Македонија веќе 25 години. Ние имаме одлична соработка со приватниот сектор, со владата и со граѓанските организации. И моментално работиме на 27 проекти кои што се посветени на економскиот развој, на демократијата и развојот на општеството. Преку УСАИД програмата во Штип се реализираат проекти кои се наменети пред се за младата популација. In Shtip, we have many projects. Во Штип имаме многу проекти кои што се посветени на работа со младите. Еден од нив е многу битен за нас, е Civic Engagement Project или ангажирање на младината и на општеството во различни проекти. Овој проект всушност нуди финансиски средства за создавање на проекти кои што ќе пружат соодветна врска помеѓу граѓаните и локалната власт. Another of our projects that is operating here in Shtip. Уште еден битен проект е проектот Читачите се лидери. Овој проект е во соработка со сите училишта во Македонија и е посветен на започнување со читање од млади години, а исто така се посветува и на математика. Reading and also math. Инаку досега, USAID во Македонија има инвестирано 64 милиони долари, од кои за развој на демократските процеси се инвестирани 24 милиони долари, за едукација 15,5 милиони, а за економски развој 24,5 милиони долари.